Како што се Барселона, Реал Мадрид и Ювентус. Ако ги слушаме функционерите на фудбалска федерација, политичарите, нормално ќе мислиме дека живееме во Англија, дека имаме добри стадиони, добри терени, добри сали, но тоа е далеко од вистината. Него ли имат проблеми што буквално секој кој завршил ди факултет има, може да има школа, лиценца и да завршува и да обавува тренерска работа. Со подобрување на квалитетот кај нас прво, на нашето подземје, ние ќе испраќаме надвор по спремни играчи. Само прашај за најважната споредна работа на светот. Фудбалот игра која што магипсува милиони луѓе во светот, кои делат исти страст и пасија. Но за да се стане еден од оние кои ќе истрчаат на зелениот терен, се потребни многу напори, непроспиени ноки, талент, посветеност, издржаност.